Подготвувајќи се за ова посета, воочив дека интересот на словенечките инвеститори за Македонија почнува од 1994 година, но позначајни приливи на инвестиции започнуваат во 1999 година. И речиси со иста динамика продолжуваат во последните неколку години. Најголем прилив на капитал е забележан во последните две години. Во 2008 година имаме 79,23 милиони евра, а во 2009 година 135,6 милиони евра. Инвестирано е пред се во банкарскиот систем, прехранбената индустрија, тутунската индустрија и услужниот сектор. Сите словенечки вложувања се успешни и затоа тука би ги направил Лек Скопје, Фруктал, Ера, Скопски сајм, Меркур, Енгротуш, Илирика, Тутунска банка и многу други. Генерално и недвојбена е оценката дека Република Македонија словенечките вложувања ги сваќа како една со една заедничка одлика. Сите тие се успешни. Сите словенечки инвестиции во Македонија навистина се успешни. Исто важи и за словенечките производи. Сите уживаат голем углед кај македонските потрошувачи. И словенечките производи се бренд и знак за квалитет. Се знае кога ќе се земе словенечки производ, тоа трае. Почитувани, би истакнал дека од клучно значење за двете земји е интензивирањето на меѓусебната економска соработка, особено во делот на трговската размена. Карактеристично за трговската размена меѓу двете земји е дисбалансот меѓу извозот и увозот. Вкупната надворешна трговска размена од 2006 година до 2009 година се движи од 171 милион долари од 2006 година до 2009 година кога имаме 171. Во 2009 имаме 171 милион долари до 225 милиони долари.